Дојави за лажни бомби утринава добија речиси сите основни и средни училишта на територија на Штип. Учениците се евакуирани, а има проверки од страна на Секторот за внатрешни работи Штип. Но како што истакна градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов, станува збор за лажни дојави за бомби и дека наставата продолжува да се одвива нормално. Но имајќи во предвид дека од информациите кои што ги добивме и од колегите од останатите градови, дека ова се случува на територија на цела Република Македонија, веќе наставата продолжува да тече. Нормално, пријавени се сите релевантни институции, СВР Штип се на терен во сите училишта да ги извршат своите потребни контролни мерки, но верувам дека станува збор за сајберски напад кој што има за цел да предизвика немир кај наставниот кадар и кај учениците и прекин во наставата. Дојавите за бомби во основните и средни училишта биле по електронски пат. Истите пристигнале на мејл на училиштата, но и до Центарот за управување со кризи. Јорданов истакна дека е разговарано со учениците и дека наставата продолжува да се одвива. По електронски пат и во Центарот за управување со кризи, еве, од она која што го добивме како информација, во речиси сите основни и средни училишта е добиена таа информација. Припадниците на СВР Штип се веќе во сите училишта, спроведувајќи ги сите потребни мерки. Се разговара со учениците да останат мирни, наставата нема да се прекине, одредени мерки можеби имаат, за спроведување на одредени мерки има одредена потреба сигурно и за проверка на простории, но генерално од она која што го имаме како информација нема да има прекин на наставата. Ова не е прв пат да има лажни дојави за бомби во училиштата како во Штип, така и на територија на државата. Според Јорданов станува збор за сајберски напад со цел да се предизвика паника и прекин во наставата.